секако дека следува правото на отпремнина при одење во пензија утврдено согласно Законот за работни односи и согласно Обштиот колективен договор. Значи, работникот кој што ќе се стекне со услови за пензионирање, стекнува и со право на отпремнина, согласно нели Законот за работни односи, што е наведено во членот 113, согласно Обштиот колективен договор, што е наведено во членот 21 и согласно членот 9 од Законот за исплата на плати во Република Македонија.